за национална историја. Имајќи ја предвид комплексноста на проектот, сметам дека професионалноста и стручните знаења на историчарите беа од исклучително значење за воспоставување на соодветна методологија, сѐ со цел да се постигнат посакуваните резултати. За снимањето, компјутерската обработка и дигиталното архивирање на истите беше ангажирана група соработници, на кои во оваа прилика сакам да им се заблагодарам за професионалноста и секако за поддршката во текот на реализацијата на целиот проект. Во овој период се реализирани и три документарни филмови, и тоа од интервјуата снимени во Македонија и Канада во режија на Атанас Чуповски и филмот кој денес премиерно ќе го прикажеме од снимените интервјуа во Австралија во режија на Марија Џиџева. А во втората половина на оваа година ќе следува премиера на четвртиот документарен филм од интервјуата кои минатата година беа снимени низ Европа. Почитувани, дозволете ми во оваа прилика да ѝ се заблагодарам најпрвин на режисерката Марија Џиџева за нејзината трпеливост и умешност од многуте часови снимен материјал, односно од 128-те приказни и интервјуирани лица, да создаде приказна која на автентичен начин ја раскажува судбината на протераните Македонци од егејскиот дел на Македонија, кои моментално живеат во Австралија. Секако благодарност и до колегата Александар Трајковски, кој работеше на монтажата на филмот. Овој пат посебна благодарност и до СД Продукција и Зоран Џорлев, кои ни овозможија користење на една од најсоодветните и најавтентичните музички номери за овој филм, Параходот, како и на колегите Дамјана Ивановска и Киро Велков, и секако на целиот тим кој што неуморно и посветено работеше на реализацијата на филмот Сведоци Австралија.